Скопје добива 6 нови еколошки автобуси од Европската унија. Колку тоа ќе влијае на загадениот воздух, ќе видиме со оглед на тоа што и денеска сме 10 во светот. Па, секако ќе влијае и благодариме на мисијата на Европската унија што ги донираше тие 6 еколошки автобуси, работат на компресиран газ. Нели би било убаво Скопје да или Македонија нели да може да набави 200 такви автобуси, па како да вениве 6 или 600, не разбравме добро. 6 автобуси. Фала им, благодариме нели за донацијата. Секако дека ќе биде од голема помош, но е далеку од доволно и нормално никој не може да ти ги набави твоите потреби, самиот треба нели да се погрижи за тоа и веројатно доколку сите автобуси би биле еколошки, нели кои би работеле на компресиран газ, на природен газ и така натака, многу би се намалило загадувањето во Скопје. Нормално ќе останат автомобилите и луѓето што во зимските месеци се греат на дрва, на јаглен и така натака, но нели со ред тоа се треба да се намали. Денеска е тоа примопредавање на автобусите и пак ќе кажам благодарам, но неврзано со Европската унија, мораме да констатираме дека тоа е далеку од тоа што на нас ни е потребно како. Но од некаде треба да се почне. Па да, секако дека треба да се почне. Има слушнав некои најави, каже премиерот пред 2 дена за некои автобуси, мислам и на електрична енергија. Говореше, тоа е се супер. Доколку нели тоа може да се обезбеди, тогаш навистина би имало некаков еколошки импакт врз главниот град, кој сега е презагаден. Еве, читав Савелево, Сараево беше најзагадениот град во светот. Кој патувал Сараево знае дека е географски градот многу слично наместен како Скопје, значи тоа е една котлина помеѓу високи планини и едноставно издувните гасови во кога климатските услови се неповолни, гасовите стануваат во таа котлина, не се ветерот не ги разнесува, за разлика од другите градови на Балканот, зборувам за оние големи градови, каде што имаат многу поповолна географска положба во однос на наредувањето на ветриштата и задржувањето на гасовите. Скопје и Сараево се веројатно и Ниш, се градови кои што трпат поради тој природен феномен. Тоа се стари градови, градени во време кога немало нели човечки загадувач. Па добро, и тогаш се грееле на дрва, веројатно и тогаш имало чад. Па да, но тој чад и чадот од хемикалии веројатно, да, немало фабрики, немало индустрии, немало сообраќај. Тоа е големата разлика, веројатно било подносливо додека само се грееле. Но во нели со доаѓањето на индустријата, со овој огромен сообраќај што го има во овие 3 града, нели кои што се котлини, се јавува тој проблем со загадување и речи си станува животот неподнослив. Скопје е неподносливо летно време да се живее, поради многу асфалт, многу бетон, а еве и зимно време, нели загадувањето се заканува да нели ги загрозува животите, се разболуваат луѓето и така натака и мора нешто итно да се преземе за да се надмине тој. И ово ми се допаѓа што ете медиумите многу говорат за ова цело време. Да. Не дека нешто кузне што се прави, но сепак се говори многу и кога многу се говори, тогаш интересот на луѓето се зголемува и тоа е добро бидејќи што е екологијата повисоко во
агендата во желбите на луѓето, нели, тоа значи дека тоа прашање ќе носи и повеќе гласови и тоа е добро, политичарите ќе се посветат кон такво нешто, бидејќи без гласови тие едноставно не се заинтересирани да преземат нешто. Да, очекуваме да ни пристигнат 6 нови автобуси еколошки. Се радуваме сите за тоа секако, со надеж дека и ќе се зголемува во иднина бројката на вакви еколошки автобуси и со оглед на тоа што зборуваме за местоположбата на Скопје, тоа е повеќе од јасно, тоа не е нешто ново, не е некое откритие, сите го знаеме. На тој начин треба и да се функционира во градот и всушност да го не е само еколошки, ние немаме автобуси, а не дали се тие еколошки или не се еколошки. Значи сега тоа е значи вистинската потреба на јавното сообраќајно предпријатие се автобуси. А сега дали се тие еколошки, супер ако се еколошки. Уште подобро. Да, инаку нема автобуси, нели? Дури со оваа донација од нафта што беше, нели, од владата, ќе заврши за некој ден таа нафта која беше донирана и ќе видиме дали градот ќе успее навремено да набави нова нафта за да има овие автобуси да се полнат со нешто за да се движат, нели? Значи овие автобуси што ги нема, што се недоволен број, да може да се обраќаат. Да, благодарам многу Срѓан, верувам дека беше интересно и беше интересна и оваа утринска анализа денеска која што вие емитувавме во живо на програмата на Слободен печат. Во продолжение одиме со следното е меѓународна анализа, бидете тука.